Добар ден, почитувани, денеска е среда, убав ден за тоа го започнувате заедно со нас, со мене и со емисијата Нов ден. Нови содржини и нови информации имаме за вас овој еден час. Сместете се убаво и останете со нас да слушнете што имаме да ве понудиме денеска. Иако времето не е баш летно, сепак метеоролозите за викенд ни најавуваат постабилно време и летни температури дури и над 30 степени. Кога летото во прашање, сите размислуваат за одмор. Ова се цените во моментот во Грција. Предупредувањето веќе е поставено на поедини плажи. Ова година туристите ги чека јасна порака. Сите оние кои со години одат на летување каде што носат фрижидири со храна, сендвичи, пијалок или овошје во кеси, во Грција тоа не ќе можат повеќе да го прават. Имено многу туристи во грчките летувалишта ќе ги пречека јасна обележена табла за забрана на носење храна на плажа. Ова предупредување се наоѓа на поедини плажи. На популярната Сетони, една од омилените дестинации на нашите туристи, се појавила табла на која стои надпис на кирилица «Нема јадење и пиење на плажа». Соба туристите сега се условени, освен да платјаат и замена лежалка и чадорке, мора да потрошат и некој евро за храна и пијалок. Кафебаровите, чии плажи се нивни, за своите гости нудат лесни уброци, салати и сендвичи, пошто принудени сте да нарачате храна од кафебарот, чија понуда може би и нема да ви се допадне. Некои газди на барови одат дотаму да забрануваат носење овошје, јадење за деца и вода. Кога едно од четворо семејство плати 10 евра за 2 часа лежалки на популярните плажи, мора да смета на дополнителни 40 евра кои одат на храна и вода. Велат од агенциите кои потврдуваат дека за новиот тренд во Грција каде има забрана за носење на храна на плажа. Како за информација, во баровите на плажите еден оброк чини од 7 до 15 евра, сокови од 1 до 2,5 евра, капучино од 2 до 3,5 евра, шишенце вода 50 центи. Во склад со ова оди фактот дека се помалку се неорганизираните диви плажи на кои туристите можат да носат што сакаат, бидејќи сите се издадени под закуп, а последен пример е Сетони, каде што издадена е популярната плажа Кариди. Инаку дека не се само балканците кои носат храна со себе, покажува и случајот кој газда на еден ресторан, кој го раскажува случајот кога 6 американски туристи во неговата таверна на Крит особено донеле храна во хотелот во која престојувале. Надлежните и ова лето со апел. Граѓаните да се воздржат од палење оги на отворено и фрлање до горчиња. Се апелира до граѓаните на Република Македонија за повнимателно однесување во период кога е зголемена опасноста од избивање пожари на отворен простор. Се апелира до граѓаните на Република Македонија предстојниот период да бидат повнимателни и да се воздржат од палење оги на отворен простор, особено палење стрништа, фрлање до горчиња, бидејќи шумите се нашето најголемо богатство и треба да направиме се за да ги заштитиме, се вели во апелот од Дирекцијата за заштита и спасување. Ќе направиме кратка пауза, ќе слушнеме музичка нумера, потоа се враќаме назад, имаме една убава секојдневна интересна тема токму поврзана со нашиот град. До каде оди совеста на кумановци, ќе видите за кратко од разговорот кој што следува. Thank you.
Thank you.
На вашата лична стварност не е село, ке ве стреля. Мастермайн на нашата панкерска веля. То не во езерата, доаѓа од небо. 2011 господово лето. Леле како лед, не мириса на цвет. Сте ви дали тия права да сте волен. Последен лед за Холандска. Мега нека Берлин ке се пука Македонија. Судбината е парно, парно си модено. Носиш свикери рима. И кога пете века ке ги собереш, ке не собереш ли? Колко сме, толку сме, толку сме, такви сме, какви што бепме. Кога пете века ке ги собереш, собереш ли? Петро тука, одавна заборави дека на сводо летат авиони, но Аполлон ме сака, Аполлон е фин. И валја знае дека сме у син един. А за луѓе то што мислат како летаме, не летаме, ние високи сме. Се дружиме со ветрот, со снегот и градот, а петок искачаме со сексот и градот. Се разбуди пипи до пубаво на двор, а на двор е гадно и дува ладно. И улица снег, и улица зима, а нас пак топло, собрам ја примаме ли пак да пукне. Не тегло ми бас, до собствени овци подпоре. Никога па ја тој знај, сам го рушам, зашто знам како да но. Крвта не е вода, ни водата крв, затоа течам ко вода, зашто се гадам од крв.
како спијам во твоите скутови, јас фантазирам. Ме предизвикува таа далечина, јас фантазирам. Вечерно небо и полна месечина, јас фантазирам. И дури не успеам да те имам, фантазирам. Не сум твој тип и ја знам. Нема да пропуштам прилика. Не сум твој тип и ја знам. Сонови да ја фантазирај. Кога до мене си, на друго не мисли, да ја фантазирај. Не барај причина за да си одиш, пробај фантазирај. Вечеро ја сум само твој, само твој, ајде фантазирај. Не сум твој тип и ја знам. Нема да пропуштам прилика. Не сум твој тип и ја знам. Не сум твој тип и ја знам. Нема да пропуштам прилика. Не сум твој тип и ја знам. Čaršija, nema lika usti iljada. Veli imam pojke sreća nego um. Kako li takva ti se zaljubila? Ovako vagabond kako što sum. Kako li, kako li ja se zaljubila? O tako vagabond ko što si ti. Si te zna se, a nikoj ne znaje od što je našta mala tvrdina. Ti doj od bakne žite mel od pregradki. Samo ljubov ja od kuću va. Samo ljubov ja od kuću va. Nek zatvoraj oči te, bez njih ja se ne znam vo što da gledam. Nego daš vonoki te, djavo me zema, a tebe te nema. Da mi napolniš duša i da mi ja iscediš snak.
drugite od porano. Ko na gosti da mi bilo srce vo, a svega kaj tebe najdobro mu je, kako doma da se vratilo. Ovdje kaj mene najdobro mu je, kako doma da se vratilo. Negi zatvoraj oči te, bez njih ja ne znam vo što da gledam, nego daš vo noki te. Djavol me zema, a tebe te nema, da mi napolniš duša i da mi ja isceniš snaga ta. Koga daleku si mene, srce to nije Glavengrad na Tagata. Negi zatvoraj oči te, bez njih ja ne znam vo što da gledam, nego daš vo noki te. Djavol me zema, a tebe te nema, da mi napolniš duša i da mi ja isceniš snaga ta. Koga daleko si, moje srce to mi je Glavengrad na Tagata. Така, почитувани, ние се вративме назад во студиото и како што напоменав во првиот дел, денеска ќе зборуваме за тоа докаде оди совеста на комановци кога хигиената во прашање, односно по-конкретно моја денешна тема е хигиената во градот. По тој повод, мој денешен гостин е директорот на јавното предпријатие Чистота и Зеленило, Даниел Стучевски. Директорот, добар ден и благодарам што прифативте поканата да бидете овој дел. Овој ден наш гостин. Така. Најпрво би сакал да се заблагодарам до вас што ме повикавте да гостувам во оваа емисија и би сакал да упатам еден голем поздрав до сите гледачи што ја следат оваа емисија. Така. Ајде, директора, да започнеме. Најпрво, ниве вие како прв човек, нели, на јавното предпријатие Чистота и Зеленило, кое што знаеме дека е задолжено за хигиената на градот. Колку сте задоволни од тоа колку е чисто Куманово? Така. Значи, Куманово е специфичен град сам по себе, кој има неофицијално некаде околу 115.000 жители. Располагаме со инфраструктура како што располагаме, бидејќи се работи за град кој има своја историја и низа години позади себе. Значи, јас лично не можам да бидам задоволен од она што го гледам периодов, годиниве, деновиве, низ Куманово што се случува. Значи, ние имаме огромни количини на смет кои што се сврлат неадекватно, на непрописен начин, на непрописни места. Так. Имаме создавање на диви депони во континуитет низ градот, па дури во центарот на градот, за кој сите сме сведоци. Особен проблем представува во градот објектите кои што некогаш беа во собственост на АД Бисерка, поранешен Житомел, так, кои денеска се наоѓаат под стечај и немат свој, да кажам, на некој начин собственици. Тие објекти сега престојуваат руина во градот, внатре се полни со смет. Меѓутоа, ние како јавно предпријатие немаме начин да влеземе во тој приватен имот и да чистиме. Каде се јавува проблемот? Проблемот се јавува тогаш кога на тие локации, на тие диви депони на некој начин создадени, да кажам, ќе се јави некој ветар посилен и тогаш сето ѓубре се разнесува низ целиот град. И тогаш не идуваме, ако излезете да прошетате на една грда слика во самиот град, каде што имаме
кеси, пластични флаши и разен остаток градот изгледа дека не е чист. Така. Она што значат и останатите диви депонии, особено она која што највеќе не засега депонијата, дивата депонија кај надмаркет Туш, ние на почетокот на Пенчинско. Да, така, ние во неколку наврати правиме обиди за чистење на истата, меѓутоа во континуитет постојано и постојано таа дива депонија прераснува, се зголемува. И еве во текот на вчерашниот ден наидовме на проблем каде што целиот смет кој што се наоѓаше на таа дива депонија, бидејќи имаше зголемен обем на дош, целиот смет се префрли на долната страна на Октомвриска революција и имавме потреба да интервенираме да го чистиме сметот од Октомвриска революција. Така, кога е хигиената во прашање до каде има совеста на Кумановци, колку се нели Кумановци, колку ми кога хигиената во прашање до каде одат? За совеста кај граѓаните треба да работиме уште многу. Значи имаме многу несовесни граѓани кои што сметот го фрлат, како што кажав на почеток на емисијата, на некој непрописен начин. Јавното предпријатие Чистота и зеленило, според Законот за комунален ред, е должно и им наплаќа на граѓаните исклучиво за изнесување и собирање на комуналниот отпад. Она што значи отпад од домакинствата. Ние имаме проблем во летниот период, кога имаме зголемена раздвиженост на граѓаните, каде имаме зголемен обем на смет од тип на зеленило, гранки, дрвја, шут, од изведба на градежни работи, кои што смет се фрла во контейнери или околу контейнери, околу самите контейнери, за кои ние не сме надлежни да го изнесуваме тој смет. И не само што не сме надлежни, туку ние наидуваме на проблем. При самото подигање на сметот, на самиот шут или гранките кои што се поставени во самите контейнери, ние наидуваме на проблем од тип на кварење на нашите, на нашата механизација, на нашите камиони, бидејќи тие не се специализирани за подигање на таков смет, тие се специализирани за подигање само на комунален отпад или тој отпад од домакинствата. И затоа јас апелирам постојано до граѓаните. Ние имаме надлежни служби, тие можат да дојдат кај нас да поднесат барање и тој тип на смет да го подигнеме на друг начин. Значи имаме опрема со која би можеле, меѓутоа за тој смет се платја дополнително и затоа граѓаните ја избегнуваат оваа обврска. А јавното предпријатие Чистото и зеленило има ли доволен број на механизација, на кадар за има за справување со за хигиена во градот општо? Така, значи ние имаме определен број на механизација, камиони кои се доволно во моментот да извршиме работа. Меѓутоа проблемот е што таа механизација е застарена и ние ќе мора во нареден период да влеземе во процес на обновување на механизацијата, а што се однесува до човечките ресурси, располагаме со доволен број во овој период за да извршиме овој интензитет и овој обем на работа што ја имаме. Еве веќе постојано и во континуитет она што ни е според програма на Општина Куманово за одржување, а тоа се парковите, Соколанскиот парк, Градскиот парк, Кејот, Спомен Костурница, на сите овие четири локации ние имаме во континуитет по еден човек кој постојано се грижи, секојдневно таму се наоѓа на таа локација, го чисти, го уредува тоа место, а ние дополнително правиме акции во текот на неделата каде дополнителни екипи доаѓаат и се грижат за косење, озеленување, наводнување. И постојано ги одржуваме жардинерите кои што се наоѓаат по појасот на булеварите низ градот и нормално и двата плоштада константно се одржуваат, зеленилото на двата плоштада во центарот на градот. Така. Ивен, удобно беше поставена нова урбана опрема во градот. Што фаќаше урбаната опрема? И еве, после неколку време од како таа беше поставена, како сте задоволни? Така, значи, опремата што беше поставена во изминатиот период беше набавена од страна на Општина Куманово. Така. Ние имавме зборска да ја поставиме и да ја наместиме таа урбана опрема. Значи, се работи за нови клупи и нови корпи за отпадоци. Така. Направивме една акција каде што комплетно беше замената, беа заменети сите клупи во Соколанскиот парк и беа заменети сите корпи за отпадоци. Ги заменивме и уредивме и старите клупи кои што не се веќе во употреба на градскиот кеј, поставивме нови. Исто така и дел од новата
опрема поставивме и во стариот градски парк. И дел од клупите кои што ги собравме, а се може да се репарираат, ќе направиме репарација на истите и истите повторно ќе бидат поставени на нови локации. Исто така, дел од клупите нови кои што ги добивме од страна на Општина Куманово ги поставивме во централно градско подрече, така, каде што имаше недостаток, дека имаше недостаток на клупи за седење, каде што навистина наидовме на добри реакции од самите граѓани, имаше доста пофални зборови за самите тие клупи. На некој начин тоа е, меѓутоа она што е потребно дополнително ќе биде да се постават дополнителни корпи за отпадоци во тек е постапка за набавка на дополнителни низ централното градско подрачје. Мислам дека ќе биде потребно најмалку уште 200-300 корпи за отпадоци за ете оние поменувачи што се да можат да имат на некое расстојание да го фрлат отпадот за да не го наоѓаме на улиците. Така, не идовте ли сега на уништување на пример, еве брзо време откако се поставен откако така, поставен урбаната опрема. Значи, тоа е основниот проблем кај граѓаните на општина Куманово, затоа што не се грижиме доволно како граѓани за самите за самата комунална опрема. За она што го имаме секојдневно, значи секојдневно најдуваме на уништени клупи, на уништени корпи. Дури пред некој време најдовме клупа фрлена од кејот во самата река, однесо од страна на несовестни граѓани. Пред некој период имавме превртување на сите контейнери долж булеварот Октомвриска револуција, имавме превртување на контейнери во Соколанскиот парк. Не знам навистина на што се должи тоа и би ја искористил ова прилика да упатам еден апел до граѓаните на општина Куманово да се грижиме за доброто кое што го имаме и да уживаме во него. Постојат ли казни за несовесните граѓани? Значи, јавното предпријатие Чистоти зеленило не е тоа кое што казнува. За казните се грижи и е надлежна Обштинската инспекција или Комуналната инспекција. Ние постојано сме во контакт со Комунална инспекција, ја известуваме за сите проблеми на кои наидуваме. Имав разговори со представниците на СВР Куманово да пушта да патролираат, да има почести патроли на полицијата на овие локации, за да може да избегнеме да овие несакани случувања што ни се случуваат. Обично овие настани се случуваат во касните, доцните вечерни часови за викендите, кога младите излегуваат, се движат и... Така, еве периодов имаше и чистење на речното корито, односно јавното пријатие редовно го чисти речното корито. Да ни кажете нешто повеќе. Речното корито со години наназад секој година постојано се одржува. Моментално јас кога видов, кога влегов во самото речно корито се наоѓа во една катастрофална состојба, има огромни количини на смет. Таа акција ја предводеше општина Куманово и ние заедно со градоначалникот пред отпочнување на акцијата влеговме во самата населба Средорек со флаери. Започнавме еден процес на едукација на населението, го посетивме секое домакинство, разговаравме со истите тие луѓе и им укажавме дека тие живеат во таа животна средина, дека треба да најдеме начин да не се фрла ѓубре во реката. Така. Да си ја заштитиме самата животна средина, при што во тој момент наидовме на еден добра реакција и они самите граѓани рекоа дека добро е во што го отпочнуваме да работиме и дека навистина треба да се грижиме, меѓутоа необходно е, пак кажам, постојана контрола од страна на комуналната инспекција. Така, кои се најкритичните точки во Куманово, кога хигиената во прашање? И на кој начин се справуваат и во свистите? Најкритични точки представуваат, најкритична точка во суштина и самото централно градско подрачје, особено во летниот период, каде што во контейнерите кои што ние ги имаме поставено, доаѓа до фрлање на смет од правните лица, маркетите и индустријските објекти кои што функционираат во тој појас. И ние тука сметот го изфрламе три пати дневно. Значи се изфрла прва смена, во втора смена, имаме воведено и трета смена во доцните вечерни часови за изфрлање на сметот. Јас постојано во разговор со граѓаните наидувам на реакција од нивна страна, особено од угостителите или граѓаните кога ги возат своите деца на училиште и ми реагираат зашто сметот не се исфрла во трета смена, во доцни вечерни часови, кога има
помал метеж во сообраќајот, бидејќи се прави застој во сообраќајот. Меѓутоа, толку многу се фрла сметот да ние мора три пати дневно да излегуваме, а во нареден период ќе работиме и на тоа да најдеме алтернативен начин како би поставиле подземни, полуподземни контейнери, да влеземе во таа фаза кои сами контейнери ќе имаат поголем капацитет за собирање на отпад и тој отпад би можел да се собира еднаш дневно, односно во текот на ноќта, со што не би доаѓало до создавање на метеж во сообраќајето. Така. Иве и градскиот базин е под раководство на јавното предпријатие Чистото зелено. Каква е состојбата? Задоволни ли сте од посетеността, од тоа како се одржува базинот, каква е хигиената таму, нели од страна на посетителите? Така, да. Значи, градскиот базен е во собственост на Општина Куманово, меѓутоа е даден на користење на јавното предпријатие Чистота и зеленило. Градскиот базен моментално е во добра состојба, работи убаво. Јас постојам... може во моментот временските услови нели да. Така, да, во претходните месец дена имавме доста обилни врнежи, каде што имаме намалена посетеност. Меѓутоа во деновите кога имаме сонце, базенот е навистина посетен, децата се забавуваат таму, си наоѓаат свој начин за рекреација и за уживање. Така, затворениот базен кога е во прашање, има ли заинтересираност откако започна базенот нели со работа, има ли заинтересираност за таков спорт? Вообичаено и временските услови тоа го дозволуваат да отворениот базен работи со позголемен капацитет, додека посетеноста во затворениот базен во овој период е доста намалена. Ние имаме клубови кои таму вршат едукација на малите дечиња за пливање, ги учат, кои доаѓаат редовно, ги користат тие термини. Меѓутоа, граѓаните поретко го користат затворениот базен во овој период. Така, еве неодамна и стариот градски парк, нели, почнувте да го враќате малку во малку повеќе во функција, бидејќи беше малку запоставен. Што се случува сега таму? Што реновиравте? Значи, во стариот градски парк влегов во процес на косење и разеленување на површините кои што ги имаме таму. Од пролет спремаме веќе програма како би влегле и со поширок опфат на зелените пояси, каде ќе има поставување на нови цветни површини, ќе има посадување на нови дрвја, ќе најдеме начин за редовно одржување и наводнување. Поставивме нови клупи, нова урбана опрема, нови корпи за отпадоци и сега сме во фаза на преговори со Општина Куманово да изнајдеме начин и самата патека, трим патека за движење, да се направи некоја реконструкција, бидејќи тој парк е навистина многу убав, зафаќа една голема површина. Важно место за старите кумановци. Така. Се наоѓа веднаш до течението на реката. Тука веќе се изведуваат и градежни работи на самата река, каде што се проширува кејот, ке се спојува. И во таа втора фаза во изработка, баш на тој дел. И мислам дека тој парк, кога ќе се заокружи на таа целина, ќе даде еден свој многу убав лик на самиот град Куманово. Така. Виктор, ајде пред тоа го завршиме нашиот разговор, уште еднаш дохватим апел до кумановци, нели, кога хигиената во прашање и докаде да им оди совеста. Така, па еве, би искористил ова прилика да упатам еден апел до сите граѓани на Општина Куманово да престанеме со создавање на тие диви депонии, бидејќи сметам дека во моментот во Куманово има доволно простор, има доволно услови за фрлање на отпадоците на дадените и поставените локации, особено да внимават оние кои во своите домакинства го изнесуваат сметот, шутот од вршење на градежни работи, од косење, сечење на гранки, бидејќи ни создаваат проблем. Може секој од граѓаните да дојде кај нас, да достави барање и ние ќе излеземе таквиот смет, ќе им го изнесеме на прописно одреден, со соодветна механизација. И уште еден апел би упатил за да ја зачуваме комуналната опрема која што ја поставивме, бидејќи таа е навистина многу скапа, граѓаните ја платјат на крајот од свој џеп, тоа е нивна опрема и да се погрижиме таа опрема да ја сачуваме.
Така. Директора, јас ви благодарам што бивте овој ден наш гостин. Јас се надевам дека јавно предпријатие ќе има што помалку работа, бидејќи се надеваме нели дека ќе проработи малку свеста на Комановци. Благодарам уште. Почитувани, вие станете со програмата на К3 телевизија, станете во добро расположение, ние се гледаме веќе од утре со нови теми и со нови гости.